Бугаризација не може да се случи. Никако. Македонската држава требаше одамна да донесе акт со кој што највисоко одличие ќе донесе парламентот и со кој што ќе се заблагодари на државата Република Бугарија. Заради тоа што во периодот меѓу двете светски војни, опстојувањето на македонски идентитет е во Бугарија. Во Бугарија се отселуваат луѓето кои бегаат од угнетувањето од страна на југословенските власти. Бугарија ги трпе сите тие меѓународни последици по однос на работењето на ВМРО. Во Бугарија ВМРО организира Македонска банка, организираат разни убиства по Кюстенделските, Софиските, Петричките, Горноџумајските улици. Толку било несносливо што мајките ги плашеле децата: „Бегај дома, идат македонците.“ Бугарската полиција чекала кога ќе заврши пукањето само да ги одбележи бројот на жртвите и тука завршувало се. Од тај период во Бугарија излегуваат стотици весници, се издаваат и на македонско наречие, како што во тоа време зборуваат со македонски јазик. Велите нема бугаризација, моето мислење кое е, затоа што ја не се согласувам со тоа. Гоце Делчев е македонец или бугарин? А какви документи има во тој момент? Бугарски. Врз основа на 200.000 бугарски државјанства издадени на македонци, бугарите за 50 години со полно право ќе речат дека тука има толку и толку. И тоа е де факто бугаризација. Не, не.